Министерот за информатичко општество и јавна администрација Иво Ивановски очекува позитивен извештај од Европската унија. Напредокот ќе го анализира специјалната група на Европската унија која го следи прогресот на Македонија во реформите во јавната администрација. Наше очекување е дека дефинитивно ќе има позитивен извештај во однос на напредокот на реформата на администрацијата. Реформата на администрацијата е обемна задача и Македонија е една од првите во регионот кој што се има нафатено да направи на ваква коренета измена, и тоа е јасно и во Европската унија и во Европската комисија. Не очекуваат дека тоа може да се направи преку ноќ, но затоа и господинот Фуле, кога беше на состанокот пред минатата недела, изрази голема поддршка до владата за ангажманите што ги направи во поглавие со цел да се направи коренета измена во функционирањето на администрацијата. Ресорниот министер информира и дека привршува пополнувањето на регистерот за јавни службеници. Останали уште неколку институции кои треба да го завршат пополнувањето на регистерот, пошто за брзо време секој граѓанин ќе може да види во која институција колку има вработени. Денеска беше промовиран и новиот менеджментен информацијски систем што е применет во Државниот управен инспекторат и е дел од реформите на администрацијата кој треба да ја зголеми ефикасноста на управните инспектори и квалитетот на услугите за граѓаните. Управните инспектори, како и останатите државни службеници, два пати годишно ќе бидат оценувани од раководството. Директорот на Државниот управен инспекторат и министерот за информатичко општество и јавна администрација преку новиот систем ќе можат да следат колку квалитетно се изработени извештаите на инспекторите. Во насока на зголемување на ефикасноста се и последните измени на повеќе закони кои предвидуваат глоби за инспекторот, но и за директорот и за министерот ако не превземаат мерки за ефикасноста на неговата работа. Со овој систем се уведува една контрола, каде што ќе се подобри и квалитетот кој што го прават инспекторите. Станува збор за инспектори кои што долго време се во управна инспекција, имаат голем професионален ангажман, извршуваат обемна задача и ќе се воспостави еден систем со кој што ќе може постојано да се следат како се работи на терен, затоа што Државниот управен инспекторат има канцеларии во повеќе градови во Република Македонија. Со оглед на обемот на работата на Управниот инспекторат, Ивановски смета дека може да се зголеми бројот на вработени. Во тек се мерки со кои во најскоро време ќе се одобри вработување во Државниот инспекторат со цел да се добие поквалитетна и поефикасна институција и да се одговори на барањата од Европската унија. Новиот софтвер за управување со информациите и документите на Државниот управен инспекторат е финансиран од Светската банка.